Светот отиде многу напред, само животот за жените на село во истокот остана ист. Обврската околу ручекот, бавчата и стоката и во 21-от век сѐ уште се на грбот на руралните жени. Рано си станеш да си навадеш, баш у 5 сатот вадиме, копаме. Метам и чистам на кочен, кошарник, турам и дејата, сачичка. Ваквиот живот по шема руралните жени го живеат со децении наназад, иако тврдат дека тоа воопшто не е лесно. Тешко е, сѐ е тешко. И бавчата е тешко. Нешто стојкичка, козички помурзиме, млекце свариме. Кога е за ручање, се направиме ручоџе, поапнеме си. Грижата за сѐ во и околу куќата на село е на нив од секогаш, но кога биле помлади и повитални, тоа сепак било полесно. Порано немаше, убавиња беше. Убавиња беше. Трчи на државно, оттам трчи дома, па по бавче, тутун, тамо нам деца. И минеше времето. Слично како овие жени од карбинското село Таринци живеат уште илјадници други во регионот. Повеќето од нив се постари од 50 години, а голем дел од нивните семејства се иселени во други градови или надвор од државата. За разлика од нив, само околу 1 до 2 на сто од жените кои живеат на село се вистински менаџерки и куќата и домаќинствата го водат како семеен бизнис.